Мостот на река Брегалница, кој е забранет за сообраќај на тешки моторни возила, сѐ уште им создава проблеми на жителите од општината Зрновци кои работат во Кочани, како и на оние кои од Кочани заминуваат на работа во Зрновци. Од двете страни на мостот стојат автобуси од утро до мрак и ги превезуваат патниците до одредиштето, при тоа создавајќи им не само потешкотии во патувањето, туку и во двојно поскапиот превоз. Мостот на Брегалница, граден пред 40-тина години со две коловозни ленти, попушти од налетот на надојдените води на реката Брегалница во поплавите од јануари и февруари годинава. Општина Зрновци и градоначалникот Блаже Станков заедно со Советот интервенираа до надлежните органи во државата за санација на мостот и негово ставање во употреба. Реакциите, и писмени и усмени, беа упатени до најодговорните во државата, но и по 5 месеци тој сѐ уште стои затворен за сообраќај. На неколку пати експерти од Машинскиот факултет престојуваа во Зрновци, ги скенираа состојбите со мостот, со обврска да се понудат решенија за негова санација или изградба на нов, посовремен мост со поголема широчина. За мостот и проблемите што ги создава на жителите на Зрновци вчера расправаше и Советот на општината, на која седница советниците беа едногласни во заклучокот да се упати барање до Агенцијата за државни патишта на Република Македонија, во чија надлежност е мостот, за негова поправка или пак изградба на нов мост. Во заклучокот на Советот на општина Зрновци се потсетува на обврската мостот да се санира и стави во